Одморете се малку од многуте активности и слушнете коментар за животот од доктор Харолд Сала. Зашто тој вели: во погодно време те послушав и во денот на спасението ти помогнав. Еве, сега е погодното време, еве сега е денот на спасението. Коринќани, 6 глава, 2 стих. На болничката постела пред неговата смрт британскиот проповедник Чарлс Спурџан кажал: ако не сакате да бидете полни со разочараност кога ќе бидете принудени да лежите, работете додека можете. Ако сакате болничката постела да ви биде најмека што може да биде, не полнете ја со жалостливи размислувања дека залудне сте го трошеле времето кога сте биле полни со здравје и сила. Предпоставувам дека е природно да се има некакво чувство на разочараност ако се стигне до местото кое што Спурџан го опиша. Тогаш веќе не можеш да се искачиш на таа планина или да пливаш во лагуната. Ниту пак можеш да го прескокнеш по 2 скали или да трчаш и скокаш низ ливадата. Но тоа не било она што Спурџан го имал на ум. Она за кое зборувал тој е времето кога личноста доаѓа до залезот на животот, а потоа погледнува наназад, сваѓајќи дека чекорела низ погрешен пат и напразно потрошила многу години. За да се осигураш дека нема да зажалиш, стави ги во употреба следните 4 упатства кои можат да направат огромна разлика. Упатство 1. Направи го тоа сега. Не чекај до пензионирањето за да го започнеш тоа хоби или патување или за да започнеш со преуредување на куќата или дали си спремен за ова, за да ги фрлиш оние писма што си ги напишал на твојата бивша девојка пред да стапиш во брак. Јас исто така предлагам да се помириш со твоите непријатели и да се ослободиш од горчината заради која од пријатели сте станале непријатели. Упатство 2. Испланирај ги работите сега. Постојат некои работи кои не можеш да ги направиш сега, работи за кои се потребни подготовки и претходно планирање. Тоа е риболовно патување со твоите деца, викендот кој го вети на твојата жена за вашата годишнина, програма за пензионирање што си имал намера да ја подготвиш. Не е доволно да се имаат добри намери. Некој рекол: еден сон представува цел на која е залепена временска рамка. Патем речено, тргни ја настрана помислата дека ќе има многу време подоцна. Ние не можеме да ја предвидиме иднината. Додека лежела на смртната постела, кралицата Викторија, британскиот монарх, извикала: моето царство во замена за една трошка од времето. Зачуден сум од бројот на луѓе кои немаат напишано тестамент во кој се наведува како би сакале да се употребат нивните средства, кои по правило често се доделени на владата или завршуваат во рацете на оние кои малку ќе ги ценат и нема да ги користат онака како што би сакал донаторот. Упатство 3. Кажи ги работите сега. Тој наставник кој толку влиел на твојот живот, секогаш си имал намера да го пронајдеш и да му кажеш колку го цениш она што го направил. Исто така, си имал намера да му кажеш на твојот татко колку многу го сакаш, нешто што едноставно не е лесно да се стори поради нарушениот дом. Не чекај, кажи го тоа сега. Упатство 4. Живеј сега. Помири се со Бог сега, а не кога ќе бидеш на смртна постела. Обраќањата кон Бог на смртната постела се ретко вистински, изјави Метју Хенри одамна, додавајќи: и вистинските обраќања кон Бог ретко се случуваат на смртната постела. Пишувајќи им на коринќаните, Павле ги напишал овие силни зборови: еве, сега е погодното време, еве сега е денот на спасението. Има времења кога вредни, промислени луѓе, такви кои биле многу успешни во бизнисот, образованието и индустријата, такви кои стигнале до врвот со вешто планирање, напорна работа и гениалност, го игнорираат Бог се додека не се погодени од мозочен или срцев удар и се толку опиени од лекови што им е тешко да размислуваат јасно. Не чекај да почнеш со учење до последниот момент пред завршниот испит. Дознај што вели Библијата за помирувањето со Бог, за да не ти се тресат колената кога ќе застанеш пред вратата на Божјиот рај. Тоа е добар совет кој ќе ја направи болничката постела помека. Што току го слушнавте доктор Харолд Сала во овој коментар за животот.